Филмот «Ослободување на Скопје», чиј што режисер е актерот Раде Шербеџија, се прикажа на филмскиот фестивал во Хелсинки во рамките на програмата «Добре дојдовте во Европа». На истата беа присутни режисерското дуо Раде и Данило Шербеџија, актерката Луција Шербеџија, продуцентот Роберт Насков, како и финската екипа. Со овој филм беше отворен 37-миот фестивал «Браќа Манаки». Филмот е македонско-хрватско-финска копродукција и веќе беше на два големи фестивали во Пула и во Сараево. Главната улога во филмот ја толкува Давид Тодосовски, кој ја игра улогата на Зоран. Покрај него настапуваат и актерите Силвија Стојановска, Раде Шербеџија, Луција Шербеџија, Мико Ноусаинен, Небојша Глоговац, Петар Мирчевски, Јари Вирман, Дејан Лилич, Денис Абдула, Аксел Мехмет и други. Раде Шербеџија на премиерата во Битола истакна дека одамна сакал да го направи овој филм, а реализацијата на таа идеја започнала штом сценариото кој самиот го напишал му се допаднало на драматургот Душан Јовановиќ и тој го одобрил. Композитори на музиката се Томас Катерине и Владко Стефановски. Инаку Раде Шербеџија играше и во произведбата на текстот за истоимената драмска представа во Загреб во 70-тите години на минатиот век. Директор на фотографија е Дејан Димески. Продуценти се Роберт Насков, Горјан Тозија, Владимир Анастасов и Игор Нола. Филмот е поддржан од Европскиот филмски фонд за копродукции Евроимаж, а истиот се снимаше во Битола, Скопје и Велес.